И натењето на Заев околу предлог решенијата за јавно обвинителство има три цели. Прво, да ја обструира правдата на долг рок, штитејќи ја мафијата и криминалот, при што за себе и соработниците ќе си обезбеди наказнивост. Ова го планира преко креирањето на неуставни и нефункционални решенија. Понатаму, да си ја згрижи Катица Јанева и низините соработници и покри со мнежите за тежок криминал, злоупотреби и целосно нарушен кредибилитет. Ова само заради информациите кои Катица Јанева ги поседува против него, а кои може да го одведат за дрешетки. Исто така, за да продолжи да врши дополнителни притисоци врз опозицијата на долг рок, како би добил во време за да продолжи безмилосната кражба на Република Македонија.